Вака сте, добре дојдовте во ново видео и денеска ќе ви покажам што јас имам во телефонот. Имам Viber, што нема да го отворам, имам Galaxy Store. Значи, мојот телефон е Samsung Galaxy A03, еве го. Баш ваков црвено јас имам. Добро, нема да отворам. Имаме галерија, нема да ја отворам, само малку куќето да го качам. Креват. Имаме Play Store, што е нешто симнав. Имаме тука Google, тука имам Google, Chrome, Gmail, Maps, YouTube, Drive, YouTube Music, Google TV и така натаму. Видете ги. Duo, имаме Photos и YouTube Studio. Тоа јас го имам дека, знаете, имам YouTube channel, па YouTube Studio. Еве сега ќе го отворам YouTube Studio, зошто не ќе? Еве го, добро. Еве. И тука се гледате колку субскрајбери имате. Добро, гледате. Еве, на пример, јас во јануари волку сум стигнала, гледате. Еве, во јуни 5 плюс субскрајбер, не, на 40 субскрајбер сум постигнала и така натаму, ова за вашиот акаунт и така, така. Добра е апликацијата. Следна страница имаме Clock. Тука имаме Samsung Free, Netflix и Spotify. Spotify за музика. Добро, нема да ги отворам. Samsung Notes, таму мислам ништо не сум пишувала. Тука имаме Microsoft Accounts. Хондоли истите се. Тоа е тоа. Сега кога вака ќе се вртите, за почеток имаме ова за рачунање, не знам зошто тоа од самиот Samsung си има, не го бришам. Имаме пак Samsung Notes, имаме Samsung ова нешто, Samsung работи, интернет, на пример, сам, што е ова, никогаш не сум го отворила. Добро. Тука бевме, имаме Message и што е? Добро, не е битно. Имаме сам Smart Things, Smart Switch. Тоа е од друг телефон. Кога ја го добив овој телефон, од стариот, морав да ги префрлам сите работи на овој, па Smart Switch, таа апликација за префрлување работи од телефон на телефон или така. Ова Google, Microsoft, Samsung Members, ева. Не знам ни, добро, Samsung Members, не знам што е баш. Galaxy Store. Иначе ова немојте, ова не ни имам, само така од самиот Samsung. Spotify, Netflix, календар, календар имам, добро. Имам Message, камера, галери, Clock, овие што ги кажав, контакт. Е, сега тука се игрите. Имам Minecraft, Subway Surfers, дека така интересно ми е, Minecraft исто интересно ми е. Сега тука идат хорор, за, така што ги имам за телефон, така, така, хорор. Granny, Granny Chapter 2, Granny 3, Granny 4, Grandpa, Dead Park. Dead Park, да. Иначе, можеби следно видео или не знам кога, ќе го снимам интрото на... Не да го снимам, туку ќе го гледам интрото на Granny 4. Не знам кога баш, ама што малку, сигурно. Тука имаме YouTube. Добро. YouTube Studio. Тоа што ви покажав. Тука имате comments и вака гледате колку ги виделе и така. Само малку. YouTube Music, со тоа што ви реков, и subscribe count. Сега ќе ви покажам тоа, гледате колку субскрајбери имате, колку views, колку видеа, еве вака, еве зголемо, еве вака некако. А тоа можете... А, реклама. Добро, не ни треба тоа реклама. Имаме translate. Зошто дека така? Не знам зошто сум симнала translate. И ова е за камера, нешто ако имате на лист што не можете да го сватите на друг јазик, вклучувате на оваа апликација камера и така и ви преведува. Ова е со микрофон, кај што гледате микрофон. И ова до микрофонот, не знам што е со некои две човечиња. И вака ставате, на пример, тука некој јазик и тука некој. Апликацијава се вика Translate, Google Translate. Тука имаме за едитирање. Што е ова, што мисли? Добро, за едитирање работи. Еве ова многу добра апликација. CapCut. Добро, многу, овде ја ги правам шортсовите од таа апликација CapCut. Оваа апликација е исто добра за едитирање. Добро е, ама така. Ова не ја користам баш. Порано ова вторава ја користев, е ова. Сега не ја користам, не знам зошто не ја избришам. Добро. Тука имаме уште една таква некоја за едитирање, што ја избришав, па сега пак ја инсталирав пред неколку дена. Добро е. Добро, добра е апликацијава. За едитирање исто многу добра. Тука имаме уште една апликација за едитирање, што исто пред не знам колку ја користев, па сѐ уште ја користам. Еве. Добро. Не. Добро, имате музика. Добро. Имате музика и така за едитирање добра апликации. Тие се моите за едитирање апликации во мојот телефон. После имаме апликација што снимам во моментов, X Recorder, па после имаме Viber. Viberот нема да го отворам. Зошто така? Иначе оваа се плаќа, да, тоа мене ми беше, ама јас ќе си стиснам вака, за да не ми се плаќа мене. Така. Иначе, мојов телефон, мислам дека ви кажав што е. Да, тоа има во мојот телефон. Иначе, можеби и за видео нешто ќе му правам од овие апликации, вака. Е, да, уште нешто да ви покажам на оваа апликација. Close. На пример, тука ќе го уклучам, е вака. Имате вака, dark mode, можете. Добро, и сега, на пример, јас тука да напишам некој од YouTube, на пример, Мастер Лука ќе напишам. Мастер Лука. Брат ми се вика така, ама не ми го дава. Ајде пробам само Лука. Ни вака нешто не ми го дава, ама добро, пак ви ги дава сите од YouTube. Еве, на пример, ќе пишам Дексрок, на пример. вака и вака, на пример. И вака се гледа колку субскрајбери има он, колку видеа, колку прегледи. И вака. Значи, можете сите, како се вика, сите од YouTube да гледате колку субскрајбери имаат и така. Уште нешто дали имам да ви покажам мојот телефон? А, да, имаме клок. Клок, клок, клок. Ја го покажав како. Не сум го користела многу. Еве ја во колку станувам. Не сум го користела многу овие алармиве. Но пак, леле, овој аларм кога одевме на одмор го користев. Овој. Добро, и така. Тоа е, мислам, тоа што од покажувањето на мојот телефон што имам. Да, и тоа е тоа за ова видео. Се надевам дека уживавте и чао! О, да бе, заборавив ова да ви покажам времево. Само малку. Вака. Кај е времето сега? Треба да ви покажам. Ајде. Вете. Добро, никогаш баш не сум гледала, ама добро, еве го, покажува 32 степени сега во Скопје. Да, и тоа е тоа за ова видео. Се надевам дека уживавте и чао. Се гледаме во наредното видео. Чао.